Утрински стихови од Библијата. 11 септември. Чиста совест. Затоа и самиот се трудам секогаш да имам чиста совест и пред Бога и пред луѓето. Дела апостолски 24:16. Браќа мои и сестри, Господ ве повикува внимателно да го испитате срцето. Тој ве повикува да ја облечете вистината во вашиот секојдневен живот и во сите ваши односи еден со друг. Опасно е за вас да си поигрувате со светите барања на совеста. Дали секојдневно учите во Христовата школа, учејќи како да го отфрлите сомнежот и злите претпоставки, учејќи како да бидете правични и благородни во вашите постапувања со браќата, за ваше добро и заради Христос? На сите кои во тој зол ден ќе сакаат неустрашливо да му служат на Бога, според гласот на совеста, ќе им требаат храброст, цврстина и познавање на Бога и Неговата реч. Зашто оние што му се верни на Бога ќе бидат прогонувани, нивните мотиви ќе бидат доведени во прашање, нивните најдобри напори погрешно протолкувани, а нивните имиња ќе бидат отфрлени како зли. Сатаната ќе работи со сета своја измамлива моќ, за да влијае на срцето и да го замагли разумот, за да направи злото да изгледа како добро, а доброто како зло. Колку ќе биде посилна и почиста верата на Божјиот народ и поцврста неговата решеност да му биде послушен, толку пожестоко Сатаната ќе настојува да го распали гневот кај оние што го газат Божјиот закон. Нашите собири треба да се водат така и ние треба да постапуваме така, што кога ќе се вратиме дома, ќе можеме да имаме совест чиста пред Бога и пред луѓето. Свест дека не сме повредиле или наштетиле на оние со кои сме биле, ниту сме имале штетно влијание врз нив.